Се наоѓаме, значи, во поранешните простории на АНОТ во Кавадарци, каде се пушта во употреба, значи, нов модерен паркинг простор на катастарска парцела 11968. Вкупната површина на овој паркинг простор изнесува 2754 метри квадратни, на која што површина со хоризонтална сигнализација и со водилки се одбележани околу 40-тина паркинг места, со што сметаме дека ќе се ублажи и намали хаосот кој што постои во централното градско подрачје, пред се во близина на пазарот. Овој модерен паркинг простор се отвара во вистинско време, бидејќи на Управен одбор на јавното претпријатие Кавадарци донесена е промотивна цена од 450 денари за оние лица кои што се вработени во правен субјект и истата е со промотивен период до 15 септември. Намената на овој паркинг простор ќе биде пред се за извршување на секојдневните активности на граѓаните на општина Кавадарци, исто така за оние кои што работат и живеат во близина на оваа локација, како и за пазарџиите кои што ќе ги паркираат своите товарни возила за кои што стопанисуваат во зелениот градски пазар. Работното време на оваа Б9 зона ќе биде летно сметање од 7 часот сабајле до 23 часот навечер, додека зимското сметање ќе биде од 7 часот до 21 часот. Во идниот период, јавното претпријатие Паркинг ќе работи во координација со општина Кавадарци и ќе детектира повеќе овакви простори кои што ќе ги приспособува согласно потребите и очекувањата на граѓаните. Како досега се одвива вашето деловно работење, со оглед на тоа што три месеци сме во корона криза, имате ли проблеми во финансиското работење? Како тече паркирањето како процес во општина Кавадарци? Во моментот сметам дека по изминување на периодот од корона периодот, значи, се стабилизира ситуацијата во јавното претпријатие. Нормално, како и во сите други претпријатија, значи, имаше финансиски последици, пред се од ограничувањето на движењето на граѓаните, што во овој момент го немаме. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.